Утре во среда и четврток родителите со деца со посебни потреби по трет пат ќе постават шатори и тенди во паркот Жена Борец во Скопје. Тридневниот хепенинг предвидува работилници и консултации за законските акти кои се цел на граѓанската иницијатива 5 до 12, иницијатива обединета за системско решавање на проблемите на сите лица со посебни потреби во државата. Со готови предлог закони за оваа категорија, утре ќе имаат средба со Министерката за труд и социјална политика, пошто очекуваат поддршка од претениците во Македонското собрание. Ние имаме предлог закони, законски измени и нови закони што ги нудиме. Значи, тие се изработени во совработка со Хелсинскиот комитет, значи, со наши родители, адвокати, суди. Значи, ние ги нудиме на тацна и нудиме поактивни решенија. Значи, очекуваме од сите 120 претеници во блиско време да, значи, предлозите од нашата иницијатива да бидат ставени на собранијска седница и по порека заедно сите да ги решаваме на товажените проблеми. Значи, ги повикуваме сите наши 120 платеници да се работат од нивната работа. Во пресрет на локалните избори, граѓанската иницијатива 5 до 12, во која партиципираат над 40 граѓански здруженија на лица со посебни потреби, планира активно да се вклучи во политичката борба на локално ниво, а ако треба, ќе прерасне во партија. Во секој град Скопје 10% од населението е засегнато со проблемите на лицата со посебни потреби. Значи, ние ќе баваме акционите планови на партиите што ќе ги предложат во очи локалните избори, да бидат и овие лица вметнати, бидејќи не може овие лица да бидат изоставени. На тридневното трето поред кампување пред Македонското собрание предвидени се спортски активности, забавни игри и актуализирање ни за мерки од бенефит на лицата со посебни потреби, како музикотерапија, арт-терапија, животни за придружба, психолошки работилници на родители и семејства, йога за лица со посебни потреби, акупресура, масажа и кинезитерапија, логопедски третмани и мултисензорна интеграција.